Многу скуси државата кај најбедните. Вчера за ручек имаа одвој по една полнета пиперка. Може ли волку храна да го живее човек еден ден? Скоро се намали една пиперка да, не јадење. Во срамота што го прават со народ. Дека гладните се во право покажува и споредбата на дневната потреба на организмот за храна. За нормален живот на возрасен човек му требаат од 2000 до 2600 калории на ден, додека една полнета пиперка со четвртина леб нема повеќе од 300 до 400 калории. Вчера ручекот беше од тенок потенок, но вака е веќе подолго време. Порано даваа поеше. Сега даваат помалку, по една стрпка. Тога даваа по две. Не стигнува ништо. Најтешко е за оние кои залакот што нестасува за еден го делат на два. Јас со мојот брат го делам дома што го имам и тај треба да јаде, не сум само ја. За мене нестасува, па камоли за брат. Од Центарот за социјални работи денес посочија дека станува збор за еден оброк кој што ги исполнува стандардите утврдени од Министерството за труд и социјална политика.